Аракис, еден од најдобрите суди во светот, има ексо на врна категорија, каква што има и Лјупчо Јанев. Покрај Јанев уште четворица наши суди ја има ова врна категорија. Мате Шумделски постојано шета тука и забавува гледачите во моментите, во овие паузи меѓу две борби. Шабан Трстена мирно го очекува својот противник. Тој настапи на светското првенство во Красноярск по победата во првото, дојде до повреда во второто коло и да можеше да ги продолжи надпреварите. Потоа дојде до мала пауза, повторно продолжи со тренинзи и еве го сега во дресот на Бучим Јака. За противник го има Каракасис, кој беше четврти на шампионатот на Грција. Трстена во напад и Паркоен. Поведува се еден спрема нула, оди на Украјкер уште. Три бода за ова акција, имаше префрлање на противникот со една поголема амплитуда и вкупно 4-0 водство на нашиот шампион. Шабан Трстена за прв пат во дресот на Бучим Јака, ја продолжува офанзивата. И еве еден негов характеристичен запад за три поени, вкупно 7. Продолжува и дали оди на туш, уште два поени, 9-0, уште еден бот му фали до прекин на борбата. Дали ќе биде туш или технички туш? Продолжува, притиска врз противникот, го гледате и судијата од Грција, легнате тука да види дали со двете плешки е на душе кој е грчкиот репрезентативец. Губи со туш, ефектен победа почеток на нашите борачи. 4-0, туш, Шабан Трстена, водство на нашиот тим од 8-0 по двете борби. Развиорени македонските знаци.